Неколку пати ви најавивме дека ова утро ќе имаме чест да се дружиме со заменик министерката за европски прашања и една од главните преговарачи кога станува збор за оние толку споменувани евроинтеграции, доцент доктор Викторија Трајков, министерка, чест ни е. Добро дојдовте. Добро утро, благодарам на поканата. Поводот за ова ваше гостување кај нас е навршувањето на 5 години од пристапувањето во НАТО и со тоа остварување на нашата стратешка определба, она на што чекаме да бидеме дел од европското семејство. Веќе кажа, вие сте една од оние кои што ќе го имаат главниот збор во преговорите, па ете нека биде тоа прво прашање што да очекуваме на тој дипломатски план. Така е, значи членството на Македонија во НАТО и Европска унија се уствари два наши, да речем, стратешки цели кои што тежнееме да бидат реализирани. Една од таа е веќе реализирана нашето членство во НАТО, што сме доста благодарни, навистина добивме еден од, да речем, позначајните статуси на рамноправно ниво со многу други држави во светот, а она за кое што се стремиме и работиме упорно и така натаму е членството на Македонија во Европската унија. Сметам дека сме зрели и подготвени да влеземе, со тоа што се случуваат некои непредвидени работи во тој пат, иако веќе долго трае патот и некако народот е скептичен во однос на тоа дали ние ќе бидеме дел од европското семејство или не, но сметам дека Македонија заслужува да биде дел од едно такво семејство и мислам дека она што навистина е доста значајно е дека ние посветено работиме да бидеме дел од Европска унија. Така, дали можеби тоа е причината поради која, да речеме, прв пат слушаме некако вакви најави, некоја самодоверба, морам да кажам, па и позитивен став во делот на тоа. Претходно секогаш некако било да, на патот сме, во процесот сме, зависи од ова до на кај вас некако, ете, барем јас, можеби дали дека сум жена, не знам, забележувам некаков оптимизам и некоја поголема самодоверба. Да, ние не смееме да дозволиме евроскептицизмот да расте, затоа што сепак ние геостратешки припаѓаме на овој дел од Европа и иако можеби сме навистина мала држава, но сме навистина многу големи и многу значајни. Многу процеси поминуваат низ нас и некако се наоѓаме на тој крстопат помеѓу доста други поголеми земји кои што се дел од европското семејство. Така што оптимизмот владее и тоа е, мислам дека нешто за кое што може да зборуваме доста на таа тема, но го црпам претежно оптимизмот од тоа што навистина работиме на реформи во државата, односно на нештата да се променат. Така што сметам дека тоа ќе биде препознаено од една Европа, од една Европска комисија и така натаму, така што можеби тоа е некоја стартна позиција зашто мислам дека би влегле во Европската унија. Така. Имаме многу предизвици, несомнено на тој пат. Еден од нив кој што некако најмногу во моментов не преокупира се односите со Бугарија. Па еве веднаш можеби да прашам какви се очекувањата за политиката еве на старо новиот претседател на САД во однос на тоа каков ќе биде неговиот став во Доста зборувам во поглед на тоа на нашите односи со соседите. Ние како нова влада одлучивме добрососедските односи да не бидат врвен приоритет во периодот кој што ќе следи по избирањето во владините кабинети, така што ние се трудиме тоа да го одржуваме, барајќи средби, продолжување на работата на историската комисија, но исто така гледаме да работиме и на таа една дипломатска офанзива, така го нарековме тоа како една акција, едно однесување наше во надворешната политика, за каде што си раскажуваме нашата приказна, односно нашите ставови и аргументи зошто ние сметаме вака, а не онака како што досега било наложено. Така што од новата администрација на Трамп, на председателот Трамп, не очекувам дека ќе има некој директно влијание во спорот со Македонија и Бугарија, но она што очекуваме дека треба да се однесуваме рамноправно и двете земји да одат од позиција на рамноправност, односно да преговараат од позиција на рамноправност. Тоа значи притисокот да не биде 100-0 само на Македонија, него да биде на таа рамноправна основа 50-50, па и да ги вкрстиме аргументите и да видиме до каде сме. Иако нашите позиции се доста цврсти во тој поглед, неколку пати премиерот истото го има кажано и во јавност, но и сите ние како владени представници на различни места го истакнуваме тоа што го мислиме. Така што најважно од се е да се го заштитиме македонскиот идентитет и да нема веќе национални понижувања на таа тема. Така.
Колку е реално тешко да биде човек слушнат, да се раскаже, велите, нели, нашата приказна, тоа е оружјето во дипломатијата кое што е единствено и нема друго. Колку е тешко да бидете слушнат реално, да се спроведе сето тоа, да се обезбеди просто? Да, многу е важно, во дипломатијата се најважни контактите и она кое што навистина сме во предност во тој домен е тоа што навистина доста работиме на тој меѓународен план, без разлика дали на ниво на министерства, на поранешни дипломати, на актуелни дипломати, на не знам амбасадори и така натаму. И тешко е, но е посебно за една мала држава за која што како што е Македонија, но она што нас ни дава една доза на оптимизам е тоа што навистина кога се седнува и се зборува аргументирано, се повеќе и повеќе се продлабочуваат објаснувањата и аргументите, така што заинтересираноста за државата и за нашиот проблем е навистина во моментот голема. Доста се радувам што еве така на едни такви да речам дипломатски дружби, ако може така да ги наречам, се разговара за тоа што се случило претходно, во кои понижувања ги имала државата и нацијата како македонска, така што добро е што еве отвараме некои теми за кои што не се баш така пријатни за одредени ентитети, дали тоа се домашни или странски. Јасно. Добро, ние ви посакуваме, нели, да обстанете со токму овој ист и позитивен став, но и самодоверба, пак ќе кажам, која што е очигледна. Сега, согласно планот за раст, парите кои што ќе бидат одвоени за земјите од Западен Балкан се во висина од 6 милиарди евра и целта, нели, на овие средства е да се поттикнат земјите да ги спроведат сите оние реформи кои што треба да бидат спроведени, па каков е планот за раст, еве, кај нас, односно кои се реформи треба да бидат опфатени или што прво ќе? Да. Планот за раст е всушност дел од реформската агенда. Вака да речеме едноставно да објаснам што значи реформска агенда. Сите оние обврски кои што сме ги превзеле према Европската унија се ставени на хартија и наречена реформска агенда која што треба да биде во период од 2024-2027 година. Тоа значи дека одредени реформи кои што ние мораме да ги направиме во државата и веќе почнавме да ги реализираме, а признанието за тоа дека сме навистина на добар пат е тоа што веќе првата транша од тие средства се веќе префрлени, кои што требаше да бидат реализирани до декември 2024 година. Иако тука имаше некој продолжување на рокот, но не по наша вина, некои предизвици сами во Европската комисија, така што веќе побаравме и пративме барање за како влада за второ ослободување, бидејќи направивме реформи. И суштината на сето тоа е дека каква и финансиска инекција да дојде или помош во нашата држава навистина е добредојдена, бидејќи сме навистина мала економија на која што секоја дотација нас ни е плюс. Што уствари содржи планот за раст? Таму се поделени во неколку области кои што за нас се многу битни. Прво е тоа реформа во судскиот систем, нешто за кое што доста зборувавме периодов, имавме доста забелешки во сите извештаи на Европската комисија, има навистина многу забелешки во тој домен, така што нешто за кое што мора да се фокусираме во овој период ќе биде токму таа реформа на судскиот систем. После тоа ќе биде дигитализацијата како процес кој што е неопходен во самата држава, ќе има и некои промени и во образованието. Знам дека граѓаните сега можеби тука ќе речат ајде кој како дојде на власт прави промени во образованието, но на кое што е навистина неопходно го содржи овој планот за раст и оваа реформска агенда, така што ќе промениме нешто што ќе биде навистина за бенефитите на граѓаните, така да има неколку фундаменти кои што како области се поделени. Веќе во ревидираната листа имаме 22 проекти кои што ги пративме до Европска комисија, така што чекор по чекор почнуваме да реализираме. Амбициите ни се навистина големи, сакаме да завршиме нешто и пред рокот, но ќе видиме тоа како што е. Важно е дека посветено институциите работат на реализација на реформската агенда. Така. Сега може би е добро да ве прашам тука, бидејќи ете го спомнавте и судството, реформите за кои што толку многу се зборува сиве овие години наназад, ние како еве медиумски работници од година во година го слушаме тоа. Но еве вреди да спомнеме дека се наоѓаме во овој момент сред една трагедија и шок кој што некако исфрли на површина многу други нивоа на корупција, па и некаква револт предизвика кај одредени групи граѓани или пак просто некој скептицизам или дури депресивно некое расположение во однос на надежите дека ќе биде подобро во таа фамозна борба против корупција.
Така е. Прво како мајка, како родител, сакам да изразам сочувство до семејствата на загинатите и на повредените и се надевам дека повредените кои што се наоѓаат во ход на хоспитализација во моментот ќе бидат подобро и таа бројка нема да се зголеми на жртвите. Навистина оваа трагедија направи да помислиме што всушност треба и колку треба да го цениме секое ново утро. Исфрли доста аномалии на системот, односно уништениот систем кој што 30 години владеел во државата. Затоа нашите повици како влада се дека треба да пристапиме кон заедништво и заедно да го ресетираме системот, бидејќи секој еден човек во оваа држава е дел од овој систем и мислам дека секој од нас треба да придонесе во својата област ресетирање на сопствениот систем за да може големата слика да биде успешна. Се надевам дека со овие реформи кои што се предвидени со реформската агенда, но и она кое што ние како програма го имаме за работа на влада, навистина ќе придонесат да може да се рестартира тој еден систем кој што требаше да се случи ова за да ги видиме можеби сите јасно аномалиите кои што се случуваат. Жалосно е што имаме толку многу жртви и навистина се надевам дека никогаш нема да се повтори. Да. И дека нема да биде залудно, како што рековте, со оглед на тоа дека е шок, неверување и неверојатна болка за целата нација. Вие сте, спомнавте и како мајка и родител, но сте и професор, нели, пред се на Универзитетот Скопје и имате многу контакти токму со младите луѓе во моментов, па и предходно пред да се зафатите со оваа улога, сте некоја инспирација и мотивација, посебно за жените, со оглед на тоа дека сте на позиција жена лидер. Што им велите на нив? Како се обидувате или во каква состојба се генерално студентите? Дали кај нив се чувствува некаква надеж дека ќе биде подобро или мора да работите и на тоа во рамките на вашата служба? Жалосно е што како доаѓаат генерациите се повеќе песимизмот владее и некако ги учам дека прво и првенствено на кој што не знам како прва лекција го имам замислено дека треба да го предадам како знаење и како една насока што уствари треба да правате, да размислуваат критички. И тоа навистина многу ми помага и во функцијата која што моментално ја обавувам. Навистина е добро што новите генерации се во текст од светските трендови па знаат дека една жена која што се наоѓа на јавна позиција не треба да биде осудувана само затоа што е жена, прво, а второ знаат да си го ценат тоа дека колку повеќе паметни луѓе е толку подобро за државата и за општеството. Од друга страна сум навистина да речам горда што еве постојат генерации кои што се занимаваат со конкретни работи, ги следат светските трендови, но и знаат често да кажат ова е добро, ова не. Така што не може да направиш една директива и да им влијаеш на нивото мислење, туку си го кажуваат она што е мислат, што навистина јас го ценам тоа, бидејќи различните мислења во ствари прават да биде успешна одредена ситуација. Така што ете тоа е некако како да речам прва лекција која што доста ја зборуваме, но од друга страна пак сметам дека студентите треба да бидат насочувани да си ја сакаат државата, да работат за неа и да мислат како подобро да го сменат системот, но исто така и да го сменат секојдневието во сопствената држава. Ако така ги насочуваме да речам од мали, тогаш нема веќе на кај трета-четврта година да размислуваат дека треба да ја напуштат државата. Да ја напуштат, така. Спомнавте дека како жена во политиката веќе и почувствувавте на своја кожа одредени напади само затоа што сте нели жена. И меѓутоа еве и во рамките на тие европски представници претпоставам дека иако нештата се многу поинакви кај нас во однос на бројката и застапеноста, повторно сте жена и меѓу нив таму. Па која е можеби предноста или пак дали таму се чувствува некаква разлика во однос на тоа што сте жена лидер? Во моментот жени ја водат Европската комисија и некако се чувствувам дека сме малку побројни, можеби не сме како бројка, но убаво е така кога на една маса ќе се види доминацијата на жените. Генерално жените веројатно се поуспешни затоа што емпатијата повеќе влада
влада е кај нив. Од друга страна, како викаат, ако сакаш нешто да се заврши, дај му на жена. Сега ќе ме нападнат мажите тука во размислување, но како и да е. Генерално, кај нас, она што се случува по социјалните мрежи, навистина е за осуда, особено за жени во јавниот живот, без разлика со каква позиција, односно, или со каква занимање се, да речам, се занимаат или работат во секојдневието. Генерално тоа доаѓа од еден центар, кој што, или можеби од повеќе центри, но матрицата е таа. Не им замерувам, навистина тоа ми е некако поттик да работам повеќе, но и добра насока дека навистина сум на добар пат. Иако можеби сум, како дете растена во медиум, па знам што значи тој јавен притисок и така натаму, сепак во одредени моменти не можеш да бидеш имун на, реално не можеш да бидеш имун на одредени реакции, но повеќе би сакала некој со вистинско име и презиме да ми каже дека грешам, за разлика од некое име измислено кое што го има на социјалните мрежи и не собирајќи храброст да се појави да ја каже забелешката. Прифаќам критики и сум човек кој што е отворен да разговара и така натаму, но кога тоа се работи за реални критики, така што секоја омраза во говорот кон жена го остро го осудувам и сметам дека иначе секогаш треба и тоа да го регулираме во нашата држава. Да се надеваме дека ќе биде така. На крајот на криштата сите сме луѓе, не може човек да остане туку така имун. Вие припаѓате на една генерација која што речам беше можеби една од првите или во првите бранови на луѓе кои што си заминаа од нашата земја, што по студии, што бидејќи животот и околностите го диктираше тоа, или пак можеби она мисла која што поведе многумина дека овде никогаш нештата нема да бидат доволно добри и дека затоа треба да се замине. Вие и живеевте, нели, патувате многу, ама и живеевте во странство. Што е тоа што ве врати можеби овде или како размислувавте во процесот? Дали околностите или стриктно си рековте не, јас ќе бидам дел од Македонија за секојаш? Да, поголемиот дел од, да речам, животот сум го поминала надвор, точно прво заради студии, бидејќи сум по вокација првенствено филолог, англиски и шпански јазик имам завршено. Бев во Шпанија на размена на студенти и некако, тој студентски живот е многу поразличен, кој подоцна, нели, можев да го направам компарација со тој дипломатски живот, бидејќи бев дел од Министерството за надворешни работи некои си 16 години. Живеев потоа во Мадрид, па во Њујорк и така натаму, но генерално секогаш ме привлекувала Македонија. И Македонија е единственото место каде што најубаво сум се осеќала и единствена инспирација која што имам во низ-текот на годините. Така што каде и да сум била, секогаш сум знаела дека се тоа ќе заврши привремено и дека конечно треба да се вратам од државата. Да, работите мора да се менуваат и за жал се треба од корен да се менуваат одредени работи, меѓутоа пак ќе кажам, ќе се навратам на сето она кое што на почеток го зборувавме, да колку секој во својата област направи промени, сметам дека навистина големата слика ќе биде успешна и позитивна за сите нас. Така, колку странски јазици зборувате? Во моментот, веќе учам четврти јазик, иначе зборувам нормално англиски јазик, кој што веќе не е ни спорен за новите генерации, меѓутоа шпански и италијански активно ги зборувам, така што во моментот учам германски, некако ми оди малку потешко, ама ќе се потруам малку повеќе. Да, јас сум исто филолог, па сакам да истакнам колку е важноста практично изразена кога се познаваат тие странски јазици во дипломатијата. Веројатно е предност да може да биде слушната таа приказна, она што го спомнавте на почетокот. Многу голема предност и многу подруг сигнал кога разговараш на друг јазик. Така. Што е моментална преокупација, вие без оглед што е празник, веќе сте тука, па и ова е службено, нели, без оглед што сте нагости во утринската. Што е она што ќе бидете преокупирани во овој најблизок период пред празници, сепак и за вас, иако сте неуморни во работата, предстојат празници. Ако го збориме приватниот дел, за приватниот дел имаме писмени активно. И двете мои деца, нели се школски деца, Григори 12 години, Галина 19, кои што преокупирани се сега, нели, со тромесечија, со затварање на оценки и така натаму, така што активно го користам секој момент да можам да го повториме тоа, да научиме, да ги насочам на еден таков позитивизам, да веруваат во себе и да одат само напред, да не гледаат назад. На професионален план имаме навистина доста активности периодов кои што ќе се случуваат.
доаѓаат. Уште утре сум во посета на општина Велес, каде што ќе започнеме нов проект, ќе го наречеме тоа, како нова кампања за искористеност на ИПА и на ИПАРД средствата кои што доста помагаат во општините во нашата држава, но исто така ќе ги посетиме македонците кои што живеат во Белград. Тоа нели е еден од нашите стратешки приоритети да си го задржиме македонска диаспора, па и македонците во непосредно соседство, така што периодов имаме многу активности и на полека да го дочекаме Великден, па после тоа пак ќе биде нешто за кое што навистина го имаме испланирано како агенда. Да. Ова отсуство поради патувањата веројатно тука помага семејството, нели ќе ускочат за да објаснат дека мама мора сега многу поинтензивно да работи. Бабите нека се живи и здрави, како вика и сите нас. Така што поголемиот дел не сум тука, навистина ангажманите се големи, но она што ме радува е што сепак работам за доброто и на моите деца, но и на сите деца кои што нели се треба да бидат идна генерација во оваа држава. Така, министрке, многу благодариме што бевте ова празнично утро, пак ќе кажам, со нас и што можевме да позборуваме за плановите кои што ги имате и како влада, но и вие како дел од преговарачите, да се надеваме дека сите овие планови, идеи и се што го кажавте ова утро ќе се оствари, а ние ќе ве чекаме, нели, со Благодарам многу и посакувам само за убаво да се гледа.